На подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип спроведена е акциска контрола на возачи кои управуваат возила со неприлагодена брзина на патот и додека се под дејство на алкохол. Имено во акциската контрола контролирани се вкупно 194 возачи, од кои 121 се алкотестирани, а кај 15 од тестираните е утврдено присуство на алкохол. На 15 возачи издадени им се платни налози за наплата на глоба и против исто толку одземени се возачките дозволи. Спроведена е акциска контрола на возачи кои не ја прилагодиле брзината кон условите на патот, односно ја пречекориле брзината. Контролирани се вкупно 71 возач, од кои 55 возачи се контролирани и 47 од возачите ја пречекориле брзината во населени места, додека осум од возачите ја пречекориле брзината надвор од населени места. На 43 издадени им се мандатни платни налози, на еден од возачите издаден им е еден платен налог, додека 11 возачи се писмено опоменати. Од СВР Штип најавуваат и понатаму зајакнати и интензивни контроли. Апелираме и укажуваме на сите возачи на моторни возила дека и понатаму ќе продолжиме со зајакнати контроли и интензивни мерки за откривање и спречување на овие прекршоци, бидејќи управувањето под дејство на алкохол и непочитувањето на брзината, односно неприлагодената брзина кон условите и состојбата на патот, се една од најчестите причини за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици, а воедно се допринесува и за загрозување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот и на личната безбедност.